во изминативе 25-30 години, некако баш ние од нашето детство, нашата младост, некако влеговме во оваа транзиција, која што уште е транзиција. И уште од случувањето, оно, од војните во Југославија, ја имам фамилија во Босна, имаше, мислам, многу непријатни ситуации и случаи во тој период. Така да некако тој клик многу ми проработи брзо и некако многу брзо се освестив за се оно што се случува и некако се трудам се уште, и тогаш се потрудив да најдам начин како тоа да не влијае врз се оно што ќе работам јас, бидејќи ако погледнеме во историјата, тие случувања, значи оно што е основата на движењето на овој свет, војна, борбата за превласт и моќ е постојана од кога постои човештвото. Не знаеме како било пред тоа, не знаеме ништо како настанал светов, тоа се само нели спекулации. И зошто се ова што се случува, така да ако човек најде начин како да ги гледа работите од малку поголема дистанца, ќе можеби, не викам дека тоа е начинот, дека можеби ќе најде и простор да може да си најде среќа во животот, да може некако да не заглавува во тие секојдневни муабети на овој кажал, овој направил, овој волко е глуп, овој ич не го бива, овој, значи, а за жал, поготово во последниве 10-15 години, тоа двоење, плаво-црвено, жуто-зелено, плави, леви, десни, вакви и онакви, први, втори, трети, некако стана премногу големо и ние, нели, луѓето, обичните луѓе, неминовно е дека мора да како се вика тоа, да има тоа влијание врз нас. Не можеме да останеме рамнодушни. И секој мора да има став за работите.